Полициски службеници од скоро цела Македонија денеска во Прилеп се натпреваруваа на вториот национален турнир во стрелаштво со воздушна пушка и пикадо. Услов за учество на овие натпревари е да си член на ИПА, Меѓународната полициска асоцијација. Ова е единствен ваков национален полициски турнир во Македонија. Целите и принципите се да се унапредат соработката меѓу полициските службеници како во државата, во регионот, па и во светот. ИПА е најголема организација каде ги собира сите полицајци од целиот свет. На натпреварувањето беа присутни 100 полициски службеници, а ИПА Македонија брои над 4000 членови, ИПА Прилеп пак 260. Овој турнир во идниот период планираме да го надградиме во меѓународен и сите оние победници, односно кои ќе се пласираат на првите три места, планираме да ги пуштаме на настапи на интернационално ниво, односно каде што има вакви организации од страна на Интернационалната полициска асоцијација. Исто така, ова првенство надоградено е, како што кажав, и во пикадо, и пикадото повеќе има забавен карактер, со цел нашите колеги да се дружат и да го продолжат понатамошното дружење, со цел да ги иницираме и другите региони да организираат вакви натпреварувања и дружби. Целта било и другите региони во Македонија да започнат да организираат вакви натпревари. И планираме да го прошириме со уште повеќе активности во други спортски дисциплини, како би било што побогато и дружењето и поголем бројот на членови од ИПА членовите, а со тоа и да одиме на други такмичења каде што ќе организираат од другите соседни реони, од соседните држави. Најдобри засега во стрелаштво и пикадо биле битолчани. Доаѓаме од ИПА Битола, значи од СВР Битола, по покана на ИПА Прилеп. Пред се доаѓаме за дружење и забава. Ланската година ги освоивме прво, второ, трето и најдобри ИПА регион. Еден вид на дружење меѓу полициски службеници, во тој вид на дружење едно ниво на натпреварувачки карактер што ќе го зголеми тоа ниво на дружење пред се. Ништо повеќе, им посакувам среќа на сите, успех, колку што ќе се постигне толку. Втор пат кај нас се одржува, имаше пред минатата година натпревар. Убаво се дружевме, разменивме искуства, разменивме телефони и контактираме меѓу себе. Освен забавата и дружбата, овие средби придонесуваат и за поголеми размени на искуства помеѓу полицајците од државава.